за говор. Негова говорна мана е кога е пантомимичар. Благодаря. Во моето семејство постојано се разговара. Децата на мобилен, жена ми со мачката, а јас со самиот себе. Развод, од готово вересија. Пешачам 2 пати на ден до првата кафеана. Што не знае интернет, знаат комшивки. Сите наши реки се пловни за пластични шишини. Пием суп од љубов, се трезнам со црно тиквешко. Кога ќе ви продадат мачка во вреќа, вреќата ви е џабе. Ќе го ставиш гезвето на една, а вклучуваш друга рингла. До годините. Жена ми на 8-мартовска прослава отиде пешки. Патните трошоци веќе не биле во тренд. Го пуштив мозокот на пасење. Не гледам разлика. Ако ме влечат за нос, нема да ви одрат клоцата. Секаде го пикам носот. Наместо да ја носам илушката кон устата, ја носам главата кон чинијата. Купувам крава што дава многу млеко, ама го клоца. Ќе му ја препродадам на комшијата. Не ме ценат, значи сум безценен. Ќе дојдат и моите 5 минути, се чекале да дојдат заедно. И на крајот да ви го честитам 1 април, денот на шегата. На денот на поезијата ја посветив песната Те сакам. Истата ќе ја препрочитам на 1 април. Ќе гласам идниот премиер да биде жена, па нека не бе колку сака. Масовна гробница. Тоа е она која гробраз има патено од Тиндер. Во мојот дом јас сум Господ, не постојам. Целеше високо, се обеси на бандера. Не ја сечете гранката на која седите, ќе немате каде да се обесите. Не е убаво да се прават шеги на сметка на инвалиди. Затоа не пишувам афоризми за нашата фудбалска репрезентација. Ми велат дека сум глув, но не ги слушам. Писател, тој на кој си беспортен, едве живееш. Во сексот и вегетаријанците сакаат мрсни работи. И вие, марионетите, еден ден ќе скинете конци. Се пронадов себе си, само некои глупости наваѓа. Што поскоро да се формира влада, доста народот абстенира од секс. Критикувањето на власта предизвикува клаустрофобија. Страв ти е да не те затворат. Во Македонија има пари со лопата да ги ринеш, ама немам пари да си купам лопата. Со минатата власт јадевме леп и сол, а со новата лук и вода. За вкус се работи. Македонија, двојазична земја, а толку многу неписмени. Целото портфолио од клиенти на мојата продавница за погребна опрема можете да го погледнете на избирачкиот список од ДИК. Јас мислев, го гледам семејното стебло, а тоа дедо ми се обесил. Политичари, не е проблем што се поделивте, само немојте да се размножувате. Емпатија. Емпатиш, ништо не ти е. Ми го крадува речникот, останав без зборови. Жена ми толку многу хрчеше што морав да ја убијам. Сега спие како закмана. Се окупив најскапото јаже за песење. Еднаш се живее. Волонтер.
Тоа на кој си вол, а никој не те тера. Ще е това всичка победа? Благодарница доделуваме и на Тончо Арсов за неговата соработка со туристичката репрезентација на Македонија. Во меѓувреме јас да соопштам дека ние за сите учесници од ова шеста поредна хористичка вечер обезбедивме дипломи и пригодни награди од нашите спонзори. За нашите спонзори вечерва не носиме благодарници, така како што правевме одејќи кај сите нив да ги замолиме за помош, така и нанога им ги однесеме сите благодарници.
пред вие да смислите, ще ги прашате, аз морам да интервюирам малко во програмата. Имаме воредно барање од нашиот музичар. Атанас Георгиев сака да поднесе барање до нашата репрезентација, дали го примеме почетенство. Повели Атанас да слушаме. Само пократко, што е можно пократко? Освен музиката, значи сакам без тендер, како е на тендер, знам дека ќе ме одбиете, ама без пари, да конкурирам за наредна година и во иднина да станам член на афористичка репрезентација. Со два афоризма. Ако ме примат, добро, ако не репрезентирам и пропаѓа. Првиот, мојата сопруга е... Не, мојата сопруга секогаш ми прави збрка. Во супата ми става омекнувач. Вториот, нема три само третиот го нема, вториот, за да можам оптимистички да гледам, ми понудија 100 денари бонус, да можам спокојно да седам на врв од конус. Благодарам. На првата наредна седница, која ќе имаме, ќе го разгледаме неговото барање, ќе бидете известни во јавност, ќе има известувани специјално дали е примаме членство. Повелете, продолжите. Дали некој потребна нешто да каже? Ако не, ние сме отворени утре, задутре, на Фейсбук, лице, да ни кажете се што беше добро, се што беше лошо. Да не должиме повеќе, почитувани пријатели, се надеваме дека и вечерве, како прочини на претходните вечери на македонскиот афоризам, поминавте пријатни викови во друштво на луѓето афористичарите, луѓето со остро перо и ум, со мајсторите, кои со малку зборови умеат да кажат многу. Ви благодариме на вниманието и да очекуваме на следните манифестации на афористичката репрезентација на Македонија. Благодариме.